Добро вечер, драги гледачи. Повторно сме ние тука на иста адреса. Не сме промениле локација, како што можете да видите. Се надевам сме ви интересни во овие доцни часови. Денеска подготвивме нешто поинаку од сите оние вечери каде што имавме представи. Се надевам го видовте и пресекот каде што ни беше доделена задачата. Задачата беше да напишеме текстови наши на познати странски песни, да ги преведеме на македонски со еден симултан превод, да речам, баш буквален превод. Поради тоа, можеби ќе ви биде нешто смешно, можеби нешто ќе ви се допадне. И јас би сакал тогаш да ја викнам Мија да се појави на нашата замислена сцена и да ни ја отпее својата верзија од, кажи ни, Мија, што ќе ни отпееш? Adele, Hello. Здраво. Adele, океј, супер. Се надеваме дека ќе биде убаво за слушање. Се надевам. Повели. Да напоменам дека е многу потешко ова вака да се пее. Добро, така, тогаш музика туш. Музика туш. Идеме Adele. Здраво, јас сум. Се мислев дали после олку време би сакал да се видиме, да остариме и останиме. Велат времето лечи све, но јас не се излеков толку. Hello, здраво, ме слушаш ли? Сонувам калифорниски за тоа што бевме, кога бевме млади и откачени. Се сеќавам како беше пред земјата да не голне. Има толку разлика меѓу нас и милион километри. Здраво од другата страна, ти се јавив илјада пати да ти кажам извини, што ти го скршив срцето кога ти се јавував, никогаш не беше дома. Здраво од надвор, барем можам да кажам дека се трудев да ти кажам извини, што ти го скршив срцето, но веќе нема врска, не те допира веќе. Здраво. Како си? Знам, типично е за мене да зборувам многу. Се надевам дека си добар. Дали успеа да преживееш во град каде ништо не се случува? Не е тајна дека на двајцата истекува време. Здраво од другата страна, барем можам да кажам се трудев да ти кажам извини, што ти го скршив срцето, но веќе се јавував, ти не беше дома. Здраво од надвор, барем можам да кажам дека се трудев да ти кажам извини, што ти го скршив срцето, но веќе нема врска, не те допира повеќе. Повеќе. што ти го скршив срцето, но кога ти се јавував, ти не беше дома. Здраво од надвор. Барем можам да кажам дека се трудев да ти кажам извини, што ти го скршив срцето, но веќе нема врска, не те допира повеќе. Браво, Мија. Ја очекував да се збуниш, да не ти биде нешто добро, ама се снајде. Не, ми беше многу тешко дека кога е некоја позната песна и ти ја учиш толку добро, е позната за тебе на тој начин. Да, тоа верувам, ама да ја ставиш друг нов текст, ама ова е баш интересно. Ја мислев, уживам во дека ќе се збуниш, ама супер, баш супер беше. Поради тоа сега ќе те оценуваме, сите ќе си имаме оцена, како што правевме и вчера. Значи, Мија беше прва. Океј, ајде тогаш ќе почнеме од Александра. Браво. Ете ти една десетка. Извини. Десетка. Игорче? 10. Браво. И јас ти давам 10, многу ми се свиѓаше, Марио. Извини. 6, шалам, 10. Добре. Ивона? Апсолутна десетка. Апсолутна десетка. 10. Десетка. Валери, апсолутна нула. Валери? 10. Значи ги освои сите десетки. Мија, тешко некој да те победи, едино можеш само да делиш награда со некој. Океј. Дали имаш некој коментар да дадеш, на пример? Почувствува нешто кога ја преведе песната, дека нешто поразлично? Бев во Галанаш кога ја пеев тогаш таа песна. Така се чувствува. Да, истото чувство на атмосфера со ова осветлувањето, исто ми беше. Да, супер. Океј, И многу да напоменам дека за мене навистина голема победа само ова што се чувствувам многу среќна кога слушам вистина десетки од мои колеги и тоа е прекрасно. Тоа е голема награда, нема врска дали ќе добијам, сериозно, вака, наискрено. Па ми се свиѓаше, затоа доби десетки. Добро, ви благодарам многу. Се надам и на публиката ќе им се допаѓа сето ова. Здраво. Како си? Ако. Ако. Е, сега втор по ред ни е Игорче. Ратко. Игорче, повели на сцената, сцената е твоја. Благодариме. Само на кратко, ќе те прашам дали се снајде со текстот и дали ти беше лесно? Многу лесно, да ти кажам, вака искрено се снајдов. Да? Да, и многу, многу звучи убаво. Многу звучи убаво? Не. Стварно. Добро, ќе те слушнеме, Игор. Така. Сцената е твоја, изненади не слободно. Лајнел Ричи, Hello, односно здраво. Туш музика. Ќе замисли на тај, стварно има ѕвезда. Здраво. Сум бил јас само со тебе во мојот ум. И во моите сништа ти ги бакнував усните илјада пати. Понекогаш те гледам како поминуваш покрај мојта врата. Здраво! Мене ли ме бараш? Можам да видам во твоите очи, можам да видам во твојата насмевка. Ти си се што сум сакал и моите раце се широко отворени. Зашто знаеш што да кажеш и знаеш што да направиш. Толку многу сакам да ти кажам, те сакам. Копнеам да ја видам сончевата светлина во твојата коса. И да ти кажувам од време на време повторно колку многу се грижам. Понекогаш чувствувам дека моето срце ќе се преполни. Здраво! Но морам да ти откријам зошто се прашувам каде си и се прашувам што правиш. Дали некаде се чувствуваш осамена или некој те љуби? Кажи како да го освојам твоето срце, зашто јас не знам како. Но дозволи да ти кажам дека те сакам. О. Здраво! Но морам да ти откријам зашто се прашувам. Здраво! Но морам да ти откријам зашто се прашувам каде си и се прашувам што правиш. Дали некаде се чувствуваш осамена или некој те љуби? Кажи како да го освојам твоето срце, зошто јас не знам како. Но дозволи да ти кажам дека те сакам. О, те сакам јас. Благодариме многу. Здраво. Браво, Игор. Таму? Нема проблем. Малку само имаше еден фалш. Малку. Да. Фалшеви, фалшеви негде. Фисот не го фати од мене. Имаше. Го фати последниот. Твојата насмевка, тука не беше сигурен. Али тоа не е другото, рестото. Мило ми е што Нема да ме вадите, ајде сега тука. Што стигна да кажеш све, пошто во случајно ќе скокнеше по два-три Кажав. Да, ама најако копнеам да ја видам сончевата светлина во твојата коса. Да. Да, во еден стих. Тешко ти беше да го пееш? Да, брат, многу. Тоа све само певливо, не е. Ми тешко, јас што да речам, да. Е, па, жал. Идеме после. Ајде вака тогаш да гласаме и за тебе. Ајде, Марија. Јас прва? Да, ти прва. Ја. Не, Марија прва. Јас 10 би дала. За сонцето во косите. Александра? Сончевата светлина. Александра? 10? Добро. Мија? Ајде, ајде. Па реално беше за 10. Не направи грешки во текстот, да? Не, во текстот не направи грешки. Па текстот е битно. Да, 10, ќе знае дека и тука ќе даде 10, ќе дадат. Да, не, јас сум само за тоа што да фатим сега, не, некој фалш нема врска, не се изнасмеа, не почна, згреши кога да почне. Ама дека многу уживав додека пееше, 10. Алмир, извини, јас што се мешам сега тука измеѓу 9 и 10. Само да прашам или да кажам, не знам. Значи, сега овде го оценуваме текстот кој тој успеа да го напише, да го преведе и да ја препее песната, така? Така, значи. А не фалшо и такви ствари, пошто севкупната изведба. Со се све, со се фалшо. Комплет. Со се фалшеви, вика. Добро, за да знам. Со понатаму. 10. 10. Сакаш да кажеш дека ќе ми дадеш петка? Немам коментар сега. Не. Ја кога ќе гласам? Совршено, перфект. А, Стефан? Исто 10, имаш некој коментар? Не. Добро, Ивана? Ја заради тоа те сакам, убаво ми звучеше, така, и ја ќе си го пеам од сега така. 10. Сакам. Дакле Марио. Дакле Марио. Се Марио. Јас сум денеска добравила 10. Заради солото. Кој добие спа мене да ме води? Десетка само заради тоа што заедно го пишувавме како ти беше. Баш поради тоа. Иначе ќе можеш да висам со пет раце. Браво. Со пет раце. До крај ќе се рацка. Вака, За сега мислам дека ситуација. Сега, за сега слушнавме доволно. Поради тоа ќе направиме еден пресек. Може да видат нашите гледачи, нашите фанови кои што ја следат наша адреса, да го погледнат, да видат што се случуваше денеска во вилата, да видат како се разбудивме, дали сме исчистиле, дали се распеавме, дали одбравме песни за следниот лајв и така натаму. Потоа ќе се вратиме повторно во вилата и ќе продолжиме со други двајца кандидати.